od Washingtonova je TV žurnalot na glasat na Amerika na makedonski jazik News Flash. Ja sam Lilica Kitanovska. Георги Иванов денес е инаугуриран за нов председател на Македонија. Преземајќи ја должноста, тој рече дека во наредните 5 години совесно и одговорно ќе ја води државата. А повеќе од настанот има нашиот известувач Сонја Трајковска од Скопје. Јасно порачувам, јас сум председател еден и еднаков за сите граѓани, рече новиот македонски председател Георги Иванов во говорот непосредно по преземањето на должноста. Функцијата председател на Република Македонија за мене преце е должност. Должност која ја презедов пред граѓаните на Македонија. Свечена заклетва пред мојот народ. Дека ќе дадам се од себе, ќе го вложам целиот свој капацитет и кредибилитет за добро состојбата на нашата држава и на изините граѓани. Оваа голема должност не познава политички опции, етнички или религиозни, културни или локални разлики. Во петгодишниот мандат најави јасна и недвосмислена агенда. Македонија членка на НАТО и на Европската Унија со одговорна надворешна и внатрешна политика, силна, почитувана и рамноправна со горди, богати и сретни граѓани. Иванов вети продолжување на досегашната регионална соработка базирана на добрососедство и взаемна доверба. Сепак посебно ги истакна односите со Грција, за што рече дека се надева оти заедничките европски вредности ќе бидат мост на соработка за надминување на прашањата што ги обременуваат билатералните односи. Во делот на надворешната политика, Иванов порача дека Македонија останува верен сојузник и пријател со САД, Европската Унија, Турција, но и со Русија, Кина и Индија. Иванов не ги заборави ниту неговите предходници, Киро Глигоров, трагично загинатиот Борис Трајковски и Бранко Црвенковски. Им се заблагодари за нивното лидерство и се заложи за соработка со сите институции, но и со независните интелектуалци, бизнисмените и посебно младите. Денешната церемонија на преземање на должноста Иванов ја започна пред парламентот, каде што го пречека неговиот предходник Црвенковски. Посвечената изјава и инаугуративниот говор новиот македонски председател ги имаше и првите билатерални средби со неговите колеги од Србија, Црна Гора, Хрватска и Албанија. Председателите Тадич, Вујановиќ, Месич и Топи беа присутни на инаугурацијата, што е за прв пат во досегашната пракса. Утре Иванов заминува за Брисел на своето прво председателско патување. Од другите вести, афганистански официјални лица се надеваат дека новиот американски командант, одговорен за американските и за НАТО силите во Афганистан, ќе спречи цивилни жртви. Американскиот секретар за одбрана Роберт Гейтс во понеделникот соопшти дека го предложил генералот Стенли Мекристол за нов командант на операциите во Афганистан. Мекристол донеодамна служеше како командант за специјални операции во американската армија. Гейтс му се заблагодари на досегашниот командант генералот Дејвид Мекирнан, од кого побарал да се повлече за да може нов армиски лидер да ја примени обновената американска стратегија за војната во Афганистан. Пакистанската офанзива е во полнек во државата, додека Соединетите Американски држави, Афганистан и Пакистан ветуваат растурање на Ал-Каида. А експертите предупредуваат, Сомалија се појавува како нова жешка точка. Пакистанците продолжуваат со нападење на осумничени талибански позиции во долината Сват во северозападен Пакистан, додека стотици цивили бегаат од областа. Нападите доаѓаат во време кога администрацијата на Обама е се повеќе загрижена за напредокот на Талибан во Пакистан по должината на границата со Афганистан. Председателот Обама ова го покрена на трилатералната средба деновиве во Вашингтон. Денес се среќаваме како три суверени нации здружени со заедничка цел да ја поразиме и растуриме Ал-Каида и нивните екстремистички сојузници во Пакистан и Афганистан и да ги спречиме да оперираат во која било друга држава во иднина. Но нос појава на овие напади, особено од далечински управувани летала, се цивилни жртви, што донесе антиамериканско расположение. Стручњаците препорачуваат по големо внимание. Ова е Делвид Килкален, кој сведочеше пред Конгресот. Нема сомнение дека нападите се корисни од воен аспект, но лоша страна е што со тоа придонесуваме за политичка нестабилност, вели тој. Килкален вели дека реална потреба е да се добие симпатијата на локалното население, така што со модерниот Талибан и тврдокорната Ал-Каида, кои ќе бидат поделени, ќе може различно да се справиме. Додека Ал-Каида останува закана за Запад, некои стручњаци тврдат дека терористичката група е ослабена. Но на места како Сомалија, групи инспирирани од Ал-Каида стануваат посилни. Координаторот за контратероризам на State Department, Рон Шлигер, вели дека сомалиската Ал-Шабаб е потенцијална опасност за Запад.
Африка се зборуваат околу 2000 јазици, а 300 од нив се во опасност од исчезнување. Нашиот колега Барт Чајлдс патуваше со истражувачки тим кој работи на нивно документирање. Чајлдс вели, стигнувањето до местата каде се говорат овие јазици често е половина од битката, како што е случајот со јазикот Ким од Западна Африка, за кој ќе зборуваме во првиот дел на ова неделнава серија. Дедо ми, баба ми, мајка ми, татко ми, тие не зборуваа менде, само Ким. Па Секу Абдулаи има 91 година. Тој е еден од неколку темена кои зборуваат Ким, практично мртов јазик во југозападниот дел на Сиера Леоне. Оќана! Оќана! Вај кумни! Групата со која е нашиот колега го документира овој и еден друг јазик, бом, пред овие гласови да замрат за секогаш. Се разбира, луѓето кои нив ги зборуваат се стари, живеат далеко од градовите и патуваат само во најблиската околина. Затоа, ако истражувачите не дојдат до нив, пошироката заедница никогаш нема да дознае за нив. Патувањето до таму, најблагоречено, е тешко. Има многу пешачење и многу реки да се пресечат со кануа. Пристигнувањето до првата локација започнува со веслање низ тревна рамница под вода на реката Ваање. Но тука завршува модерниот свет. На секој чекор мора да се ангажираат портери, локални жители кои физички ја носат опремата на истражувачите. Првата станица е Ниандехун, каде во најдобар случај 20 лица зборуваат ким. Томи Басеи е билкар. Тој објаснува како неговите родители правеле лекови. За се. Фасија Колија, Джило Муса и Баиге Фандево објаснуваат како било во времето кога на ким зборувале сите. Патувале, изведувале музика на тапани, заработувале многу, велат тие. Гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. Посетете ја и нашата веб страница glasnaamerika.com. До гледање!